Како што и претходно јавноста беше запознаена, Amphenol Technology Македонија во недела на 27 октомври од 9 часот ќе се приклучи на еко акцијата „Не биди ѓубре“. Значи, со ова сакаме да ги повикаме сите граѓани кои се заинтересирани. Може, значи, слободно да ни се приклучат и со тоа да допринесеме сите кон почиста животна средина. Поголем дел од вработените веќе се пријавени, значи, и ќе учествуваат во оваа акција. Акцијата ќе биде од 9 до 12 часот. Во 12 часот на Гоце В. Шума ќе биде обезбеден оброк и пијалок од Amphenol Technology. Ќе се расчистуваат два терени, патот од Кочани до брана Градче, како и индустрискиот дел во кој се наоѓа и самата компанија. Исто така, со ова Amphenol Technology Македонија уште еднаш се потврди како општествено одговорна компанија која, значи, е вклучена во сите активности, не само за вработените во Amphenol, туку допринесува и за целата општина, односно расчистување на околината, различни видови донации.